Интересен и ефикасен натпревар одиграа Тетекс и Победа на градскиот стадион во Тетово. Дуелот на двете екипи кои имаа слаб старт на првенството заврши со победа на тетовчани од 3:1 и тоа со пресврт во второто полувреме. Во првиот дел Тетекс ја имаше играта, а Победа водството. Уште од почетокот на средбата штофарите јасно покажаа дека ќе атакуваат на својата прва победа, но нивните акции завршуваа без погодок. А кога во фудбалот не се реализираат изгледни прилики, следува казна. На одмор се замина со резултат 0:1 за Победа. Голот за прилепчани го постигна Несторовски во 36-та минута. Второто полувреме помина во целосна доминација на Тетекс. Гостите од Прилеп речиси не ја поминаа средината на теренот. На изравнувачкиот погодок му претходеа три изгледни шанси за гол, но како и во првиот дел без реализација. Најубавиот момент на средбата се случи во 65-та минута. Вистинска мајсторија на капитенот на Тетекс Дарко Савевски. Домашниот фудбалер влезе во противничкиот 16-ник, издрибла двајца дефанзивци на Победа и непречен од никого го израмни резултатот на 1:1. По само 5 минути целосен пресврт. По мешаницата пред голот на прилепчани, Реџепи му асистираше на Мирослав Јовановски за 2:1. Точка на натпреварот стави Постолов во 77-та минута, откако во улога на асистент повторно се најде Реџепи. По 16 години Тетекс ја оствари првата прволигашка победа. Тешко, но сосема заслужено. Тетовчани ќе мора да поработат на реализацијата доколку сакаат во иднина да не се најдат во ситуација како денешнава. Што да се каже за Победа, освен констатацијата дека прилепчани имаат сили за само едно полувреме. Со ваква игра тешко дека ќе можат да се надеваат на опстанок сезонава.